Здраво, здраво! На каналот сме на Снежа Мрежа Сторис. Јас сум Снежа. Како што знаете, веќе извесен период го правам каналот со цел да искомуницирам со сите вас. Нормално да можам да слушнам вашите мислења во коментари, да си го кажам своето мислење. Се занимавам со рачна изработка на кутии веќе 5 години, како што може да видите и во видеата подоле. И секако ова го правам со цел да го имам на некој начин подобар живот за себе си, во смисла на отвореност и комуникација, за подобар живот за вас. Се надам дека еден ден ќе живеам, нели, од YouTube споделување. Се шалам нормално. Јас сум значи Снежа и сакам да тука да снимам едно видео во живо од Украина. Да се види тука една граната позади мене како падна, како тоа се изгледа изгранатирано, уништено, ничкосано, направено пипер, што би се рекло. И секако сакам тука да во позадина ги слушнете, нели, како паѓаат гранатите, како се случува цело време она, да речеме, хоророт на војната, нели, позади мене, со цел да малкуцка вака се подигне свеста на сите нас за тоа што не очекува во суштина ако и понатаму стискаме палци за да има војна и Путин да ги растори украинците, односно да им го покаже, нели, да им ја покаже големината на својот митралез. Сакам да укажам на стравотиите на војната, а тоа е со покажување на оваа распадната куќа позади мене. Видеово ќе го наречам во живо од Украина, за да видите како изгледа сиромаштијата, како изгледа бедата, како изгледа грдотијата на војната. Да може, ако е можно, макар малку, да ви допре до свест дека не е кул да се војува, дека не е кул да се праќаат невини луѓе, да се тепа, да пука, да убиваат други луѓе и дека не е кул да бидеш погоден од бомба, да речеме, во своето купатило или во својата кујна, додека го правиш своето прво кафе, го правиш, ја правиш кашичката на своето бебе во тоа утро, нели, така натака и така натака. Нешто што очигледно ќе им биде невозможено на украинците кои што живеат во тие услови. Може би за нас ќе биде као ај супер, ние спасивме гъс, пошто ние сме далеку, као нема нас да не поткачи, меѓутоа не ми се верува дека нема да не поткачи нас ситуацијата со нападите на Русија врз Украина. Така што поздрав до сите вас што навивате и стискате палци да се распукаат, да знаете дека не е кул и дека ќе ги трпите последиците и ние и вие, се разбира. Многу е важно да напоменам дека еве се изгубив мислата, стварно сум целата, значи, вака потресена. Значи во Сабајлево ја слушнав исто така Руслана, која што е украинка, која што пуштила слики на Инстаграм таму како се моли за тоа да не се случи војната, дека едноставно незиниот народ, нели, е во страв, во паника и нормално. Значи она што е типично за поготово за нашиот народ, за мнозинството, е да се ставаат смајлиња, нели, као ха-ха, колку е смешно ова што го пишала Руслана. Као на божемски смешно е кога човек се моли за да си има, нели, нормален мирен живот или слично. А впрочем воопшто не е, затоа што трагично е што секоја генерација доаѓа уствари дека секоја генерација мора да биде на индиректно или индиректно да ги чувствува последиците на војната. Например, јас лично се сеќавам дека мојата баба, Бог да ја прости, баба ми Јулка, нима раскажувано за тоа како поминувале деновите и како и поминувал животот кога била, нели, кога прошла низ тие војни, тоа се. Така што мајка ми добро нормално не фатила такво нешто многу, меѓутоа еве доаѓа моментот кога ние што сме барем оваа генерација, еве јас на пример од 81-а па и тие после мене, исто така ќе мора да бидат сведоци на ужасот. Се надеваме, испраќам топла порака, испраќам од се срце
молитва би рекла да не се случи тоа, затоа што се мислам дека ми беше доволно од коронава овие 3 години кои што исто така ќе потраат и да се надеваме дека нели нема да се надеваме дека нема да ќе се одлучат да нема војна, бидејќи еве на пример еве тука едно детенце од Украина, нели едно украинче дојде тука ме поздрави, ми рече дека мирисам на вода, детска работа и така натака. Сакав да кажам дека се надевам дека нема да биде дека нема да дојде до тоа, иако е многу тешко да се поверува дека ова нема да ескалира. Сите ние како еве едно украинче. Тоа е едно украинче. Значи сите ние пазете на колите. Сите ние значи се надеваме и се молиме дека нема да да биде ништо од сето ова што се заканува, меѓутоа сепак исто така како верници мораме да речеме Господи, нека биде твојата волја, не нашата. Иако мене ми се тресат нозете и гаќите ми се пунат со реквизити, откако ќе го спомнам тој момент, меѓутоа тоа е тоа. Каналот на Снежна мрежа Сторис постои да ви пружи некоја приказна плюс. Ако ви се допадна видеово, нормално ставете лајк ако сакате да видите уште некој како ова, ако не како и да е, пишете во коментари што сакате, нормално не сакам да ги читам вашите ха-ха коментари, затоа што не ми е до смеење и така. Чао дечки, сабскрајбате, лајкувајте, шерувајте го, многу е важно видео. Мислам, видео ако не се сподели, не знам, мислам Путин сејаш, шо? Нема да има информација и знаење шо мисли светот. Ајде, чао, се гледаме.